Разговараме со Сања Стефанова од Центарот за меѓууниверзитетска соработка, распишан е конкурсот за Erasmus мобилности што опфаќа оваа година. Универзитетот Гоце Делчев во Штип минатата недела го распиша новиот Erasmus Plus конкурс, каде што студентите ќе може да се пријават за студиски престој или за студентска пракса во една од европските земји. Во наредниот период ги очекуваме нивните апликации и нивниот интерес со цел, значи, ова програма да можеме да искористиме до максимум. Има 40 мобилности, можност за 40 студенти и 5 студенти за студентска пракса. Што значи мобилност, а што значи студентска пракса? Студентската мобилност значи студиски престој од 1 или 2 семестри во било кој од европските универзитети со кои што нашиот универзитет има договор. Тоа значи дека предметите кои што студентите можат да ги слушат на нашиот универзитет, може да ги слушат и на некој друг универзитет со тоа што се спрема специјална програма, значи се прави компарација со предметите во двата универзитети и тие ќе имаат можност, значи, своите студии од 1 или како што реков во 2 семестра да ги слушаат во тој университет, а додека праксата пак представува малку поинакво искуство и еве лично гледано, значи, представува многу добра можност и ново што ја нуди оваа програма. Тоа значи дека студентот може да избере во било која европска институција да има пракса од исто така од или од 1 семестар или од 2 семестри, бидејќи кај некои факултети праксата е задолжително во годината, а знаеме дека праксата е се воведе како задолжително и во целото високо образование, па така тие ќе имаат можност да имаат практично искуство во било која европска институција. Но за разлика ќе напоменам од студиите, каде што студентите бираат, значи, универзитет од листата со кој што нашиот универзитет има договор за пракса, секој студент сам си ја бара праксата, тоа значи многу повише можности и многу повише контакти, институции, фирми, високообразовни институции и во зависност од самата струка може да се врши пракса во институцијата која што е спремна да прима Erasmus Plus практиканти. Каде да најдат листата на универзитети, тие сами ли воспостуваат контакти? Ќе има нека. Листата универзитети за Erasmus Plus студии ја има на веб страницата на Центарот за меѓууниверзитетска соработка, како и на делот за Erasmus Plus. Токму на таа листа може да дознаат повише за тоа кој факултет има склучен договор со кој факултет во Европа. Исто така таму обезбеден линк до самата веб страница, каде што студентите може да направат и компарација на предметите, а додека за пракси, како што нам поменав, самите тие одлучуваат на кое место ќе извршат пракси. Колку време траат мобилностите, колку пракси? И мобилностите и праксите траат минимум од 3 до 5 месеци во зависност од институцијата. Кои се условите за да се аплицира? Еден од битните услови кои што е необходен да биде исполнет од страна на студентите е да бидат најмалку да имат завршено една година од своите студии и да имаат познавање на англиски јазик, бидејќи самата програма и самата настава за Erasmus Plus се одвива или на англиски јазик или во зависност од земјата може да се одвива и на мајчиниот јазик на таа земја. Па доколку ги спомнуваат и услови, доколку имаат желба и сакаат да прошета да запознаат нови луѓе, нова култура и пресен нов начин на студирање, ова можност е навистина прекрасна и единствена токму за студиите. Има ли интерес од втори, трет циклус? Па да, значи интерес има пресе за праксите од трет циклус на студии, исто така и од трет циклус на студии можат да одат и на размена во студиски престој. Па се надевам дека оваа година бројката ќе биде значително поголема од претходните години, бидејќи и грантот за оваа година е многу поголем. Еве уште на самиот почеток распишавме конкурс за 40 студентски мобилности и 5 пракси и таа бројка ќе се зголемува со текот на годините. Веќе очекуваме во новиот конкурс кој ќе биде за известен период и на тој конкурс се пријават исто така голем број студенти, за да можеме ние како универзитет во иднина да имаме се поголеми мобилности. Каде, како да аплицирате, која е документацијата која што ми е потребна? На самиот конкурс е наведена целата потребна документација, значи таа не е комплицирана воопшто. Секој студент треба да обезбеди 2 препораки од професор, да напише мотивационно писмо зошто сака да биде Erasmus Plus студент, да искара уверение со положени испити, копија од индекс, исто така има изјава за студенти дека сака да биде дел од Erasmus Plus програмата, копија од сертификати и целата таа документација може да ја испратат или до Центарот за меѓууниверзитетска соработка или лично да ја достават овде. Треба само да нагласам дека 3 јули е последниот рок за аплицирање за ова програма, а веќе интервјуата на сите апликанти ќе се одвиваат на почетокот на месец септември и до крајот на септември ќе биде објавена листата за новите Erasmus Plus размени. Исто така битно е дека ова Erasmus Plus размена ќе започне од месец јануари
значи наредната година, не од месец септември, затоа сите студенти кои што еве планираат да аплицираат, треба да имат во предвид дека ќе може да заминат од месец јануари, а праксите може да бидат или во летниот период или во текот на годината. Забележувам дека се зголемува бројката на можности за Еразмус мобилности, се зголемува ли бројката за студенти Еразмус кои што ќе дојдат на универзитетот кој се врши? Токму ние еве како центар работиме и на тој дел, еве спремаме веќе последен материјал кој што ќе врши промоција на нашиот универзитет и на можностите за интернационалните студенти овде и се надевам дека ќе имаме поголема бројка. Минатата година имавме 5 студента кои што беа овде како Erasmus Plus студенти и околу 20 професори кои што исто така го посетија на нашиот универзитет како Erasmus Plus Staff Exchange и се надевам дека наредната година еве со наши напори и со помош на нашите конекции ќе можеме да ги привлечеме студентите овде да бидат дел од нашиот универзитет и да ги понудиме ние можностите како Erasmus Plus канцеларија за нив. Кога ќе биде распишан конкурсот за професори и администрација? Конкурсот за професори и за администрација ќе биде распишан во септември, каде што и сите вработени може да аплицираат зависно дали станува збор за пракса, дали станува збор за тренинг или пак за предавање во било кој од институциите за кој што нашиот универзитет има договор. Имате ли обично повеќе пријавено студенти од можности за мобилност? Минатиот конкурс значи имаше многу поголема бројка отколку распишаната бројка на нашиот универзитет. Еве сега е распишан конкурсот, па така конкретно не можам да кажам колку интересот, но интересот за студентите тие често доваѓа, значи секојдневно доваѓа, се распрашуваат, ги собираат документациите и очекуваме огромна бројка на студенти на овој конкурс да се пријават и да заминат на пракса.